Уставниот суд на денешната седница донесе одлука да поведе постапка за утврдување на уставноста на членот 175 од Законот за електронски комуникации. Мнозинството судии на седницата изразија сомнеж дека како што е уреден законот преку членовите 168 и оспорениот 175 на УБК и на МВР им се овозможува произволно и неконтролирано следење на комуникациите преку телекомуникациските оператори. Министерот за надворешни работи Никола Димитров изјави дека е запрена постапката за испраќање на Александар Николовски на амбасадорска позиција во седиштето на ЕУ во Брисел, а како образложение тој праша кого ќе претставува Николовски, ако во моментов е секретар за меѓународна соработка на ВМРО-ДПМНЕ. Николовски, поранешен пратеник на ВМРО-ДПМНЕ, беше утврден за кандидат за амбасадор во Брисел уште од техничката влада пред одржувањето на последните парламентарни избори. Министерот за здравство Арбен Таравари потврди дека клиниките за неврохирургија и за радиотерапија и онкологија имаат нови директори. За нов директор на клиниката за радиотерапија и онкологија именуван е доктор Никола Васев, кој доаѓа на местото на Милан Ристевски, а за в.д. директор на неврохирургија на предлог на лекарски конзилиум на клиниката е поставен Илија Панговски, кој го заменува Александар Чапаровски.